Ако некој има чувство на одговорност, би дал неотповиклива оставка. Да бев министер за здравство, така ќе постапев, дециден е инфектологот Фадил Цана, кој се приклучува на се погласните барања министерот за здравство да не тактизира и веднаш да замине. Додека премиерот Заев купува време во врска со понудената оставка на Венко Филипче, доктори и политичари секојдневно излегуваат со исти ставови, дека оставката по трагедијата која се случи во модуларната болница во Тетово треба да биде неотповиклива. Та понудена оставка ја не би ја коментирал затоа што според мене, ако некој би имал чувство на одговорност, морално, тоа би дал неотповликлива оставка и со тоа би завршило. Значи, нема никаков авторитет на тоа што донесуваш одлука за нешто што сметаш дека сепак во тој немил настан, во таа трагедија, чувствуваш вина дека не си направил нешто како што треба. Дека нудењето оставка и чекањето премиерот да пресече не е доволно, предходно коментираше и шефот на државава. Ако ме прашувате лично, кога не дај Боже би бил ја или било јас конкретно во таква ситуација, тие што ме познаваат го знаат одговорот, ја не би чекал ни секунд. Би поднеле оставка од морални причини? Од морални причини, да. 8 дена јавноста чека одговор од премиерот Заев дали ќе ја прифати оставката на Венко Филипче, а тој постојано се правда. Ке чекал истрагата да покажела дали има потреба министерот за здравство да ја напушти функцијата. Сепак е нејасно зошто да се чека истрага кога станува збор за оставка од морални причини, а не поради кривична одговорност. Притисок кон Заев дека треба да реагира стигна и од неговиот коалиционен партнер ДУИ. Мислам дека нема дилема. Тие поднесоа оставки, треба да се прифатат. Мислам дека тоа е морален чин. Министерот Филипче по понудената оставка вчера за прв пат се појави во јавност, но наместо да каже дали ја напушта функцијата, само информираше за епидемиолошката состојба и придонесот на модуларните болници. Тој не бегал од одговорност и ке го чекал премиерот. Како се нижат острите реакции во јавноста, така ставот на премиерот Заев се повеќе се зацврстува и не размислува за оставки и одговорност за трагедијата во Тетово. Дали вие лично размисливте за оставка од морални причини поради оваа трагедија? Зашто Мицковски да дојде премиер да биде? Не, не размислив. Вие како човек размисливте? Не размислував.